dok je balata duka, ne gleda i ne govaža. Поминаа толку години, а јас и те уште секој ден чека мама и оттеда. Ако некогаш го добиеш писмо, осети се. Пиди ги солзи на хартија. Подинете си да, овде ка се спорва за те. Нешто се случва. Ама ги читаш овие редови додека любиш некоја друга жена. Искини го писмово и прашај неја дали верува дека некоја си е Лени Каринка од Битола го плачила цел живот за еден човек со кого била само еден ден. Ако ја любиш неја, како што јас те любам тебе, не ја кажува ништа. Нека биде среќна, ако си и ти. Ако попушта ја памтиш, те војка те отпалка на мене и не любиш друга, знам дека те чека. И те чекам всеки ден, цел живот. Знам ли да ти се радиш, така не си заборав. Татко ме има, има ме цела година. Он е ден, кога ми грам на отпада ме заключи дома. Не ме пушти цело месец. Не пуча. Знаем дека чарвите си сите кадранци и задове. Човекот, кога што той сакаше да се земе от кабинето за мемаш, ме праша, да ли никогаш ти можем да го видим? Ми реков, не. Сигурно имам първа година. Повеќе не болим. Татко ми никогаш не ми просто. Не аз не. Неколку ден за тоа ме навикна, кај се да рече, знам дека сгрешила и знам дека никогаш нема тоа така. Не варам да ме простиш, не да ја ти. Боже, нека ми прости на двајца, сакав најдобра, ти направив најлоша. Татко ми немаше на лош човек. Не сум веќе млада и убава како тогаш. Цел живот во еден ден. Вечно те сака и секогаш ке те чека вечно твоја Елени Каринта.